Заврши изградбата на потпорниот зид кај новиот кружен тек на влезот на Велес. Зидот се простира во должина од околу 88 метри, висок е 4 метри. Истиот треба да ја зголеми безбедноста на патот и сообраќајот од одрони на земјиштето. Инвестицијата, вели градоначалникот Шадиев, е скапа, но неопходна, затоа што безбедноста на граѓаните е во прв план. Ние токму вчера го завршивме официјално тој потфат, должина 88 метра е негде, ми се чини, зидот и висок е околу 4 метра. Исклучително скапа инвестиција беше тоа, меѓутоа неопходен беше да се заштити сиот тој простор. Деновиве започнува и постапката за осветлување на овој потек, како што беше најавено и претходно. Постапката за осветлување на кружниот тек треба да заврши целосно за околу месец и половина. Во меѓувреме, во понеделник е отварањето на тендерската постапка. Тоа значи ќе ги видиме понеделник кои се пријавиле за учество на тој повик за осветлување на целиот тој опфат. Тоа значи дека ќе го осветлиме кружниот тек со лед осветлување и истовремено ќе го продолжиме осветлувањето се до спојот кај населбата Каменот, односно спојот со Костурница, и продолжуваме во долниот дел спојот со населбата Речани до пругата. Ќе очекуваме јавно надавање, секако тука ќе имаме аукција. По завршувањето на аукција и по 8 дена за време на предвидените можни приговори за постапката, ние деветиот ден сме подготвени да почнеме целата постапка. Според планот на локалната самоуправа, деновиве ќе биде објавен и јавен повик за уредување на потпорниот зид, а на кој ќе можат да се пријават сите заинтересирани уметници.